Кривична од Исар за говорник на партиска трибина. Тврдат дека лажел, клеветел и ширел паника меѓу народот. Кој што мафташе со шише со гадна вода за пиење, нанесе голем страв и немир меѓу населението на општина Штип. Нашите телефони секојдневно ѕвонат да граѓаните прашуваат дали водата е исправна за пиење. Јавното претпријатие Исар против ово лице ќе поднесе соодветни кривични пријави, ќе поднесе соодветни други пријави за клевета, за навреда нанесено на јавното претпријатие Исар, за ширење на немир во општина Штип. Од страна на Исар веднаш се направени вонредни контроли на квалитетот на водата за пиење, вклучително и од чешмата на посоченото лице. Ние денес зедовме примерок од водата на тоа лице и каде резултатот е исправен, дека водата е исправна за пиење и од неговата чешма, не само од градскиот водовод. Од Исар потенцираа дека Штип пие една од најчистите води во државата, а истата се контролира на повеќе места долж водоводната мрежа. Работна единица водовод и канализација на територија на општина Штип има околу 50 мерни единици каде се испитува квалитетот на водата за пиење. Сите резултати добиени од релевантни институции покажуваат дека општина Штип има здрава и безбедна вода за пиење. Водата се контролира по неколку пати во денот во самата филтер станица, но освен на внатрешна, таа подлежи и на надворешна контрола. Освен во нашата лабораторија, редовно се врши контрола на квалитетот на водата и од страна на акредитирани лаборатории од овластените институции Центар за јавно здравје Штип и Институт за јавно здравје во Скопје. И сите досегашни анализи покажуваат дека водата е чиста и безбедна за пиење, односно одговара согласно Правилникот за безбедност на вода. Во моментов, Штипската филтер станица обработува околу 500 литри на вода во секунда која доаѓа од подземните бунари. Со адаптацијата, капацитетот е проширен за дополнителни 500 литри во секунда површинска вода.